Замисли ќерка ти да дојде и да каже: "Нема да вложам во себе, затоа што не знам како ќе реагира тато. Нема да одам на интервју за работа, мислам дека не сум доволно паметна." Или: "Ме интересира тој курс, ама сите велат дека премногу фантазирам." Дали би рекла: "Во право се. Молчи и трпи. Не сега, подоцна ќе можеш"? Не би. Би рекла: "Верувај во себе. Пробај. И ако не успееш, тоа не е крај на светот." Е, сега, јас те прашувам, зошто сето тоа го знаеш кога треба да ја научиш, а забораваш кога треба да го живееш истото? Напиши во коментар што прво би рекла на својата ќерка. Замисли ќерка ти да дојде и да каже: "Нема да вложам во себе, затоа што не знам како ќе реагира тато. Нема да одам на интервју за работа, мислам дека не сум доволно паметна." Или: "Ме интересира тој курс, ама сите велат дека премногу фантазирам." Дали би рекла: "Во право се. Молчи и трпи. Не сега, подоцна ќе можеш"? Не би. Би рекла: "Верувај во себе. Пробај. И ако не успееш, тоа не е крај на светот." Е, сега, јас те прашувам, зошто сето тоа го знаеш кога треба да ја научиш, а забораваш кога треба да го живееш истото? Напиши во коментар што прво би рекла на својата ќерка.